Банда на Вардарскиот четнички корпус со цел да ги србизира македонците. Ова е телевизија Алфа за поранешниот премиер на Македонија Љупчо Георгиевски, на самопрогласениот бугарофил и коалиционен партнер на СДСМ во власта. Нему се допаднаа серијата прилози поврзани со него и неговата љубов кон источниот сосед, па преку социјалните мрежи во стил кој ниту малку не наликува на сериозен политичар, реши директно да удри по нашиот медиум. Телевизија Алфа како медиум на Вардарскиот четнички корпус, чија цел е политички и културно да го србизира македонскиот народ во последниве денови влезе во отворена битка со мене. Значи сум ја погодил целта. Од оваа банда не се уплашив ни 90-тите, а уште помалку сега. Оваа објава на Георгиевски предизвика бура реакции, коментарите во најголем дел се со осуда кон поранешниот премиер и поддршка за нашиот медиум, но има и такви кои го поддржуваат Георгиевски. Точно е дека не се уплаши на почетокот од 90-тите, но потоа не предаде. Еј, соземи се, нема крај на твоите антимакедонски делувања, нема крај. Телевизија Алфа ја погоди целта. Бугарашот се јави, навистина се јави. Ти си бугарин, а бугарите никогаш не се предаваат. Единствен нормален политичар во Македонија. Ова не е прв пат Георгиевски да ја нападне Алфа. Пред само еден месец преку партиско соопштение на неговата ВМРО Народна не прогласи за србоманска телевизија и побара советот за радиодифузија, кој подолго време не постои, да се позанимавал со филмовите кои оделе во програмата на медиумот. Скромниот поглед на нивната содржина, особено културно-забавната и филмската програма, јасно ја осликува целта на Алфа телевизија, да го воспева југословенското тоталитарното минато, се со цел културно-забавно србизирање на македонскиот народ. Вакви коментари не би биле проблематични ако доаѓаат од некој политички маргиналец, но Георгиевски и неговата партија се дел од владеачкото мнозинство во Македонија. ВМРО Народна им е представник во собранието, дел од коалицијата со СДСМ е пратеникот Љупчо Балковски, инаку Георгиевски е човекот кој даде скандалозен предлог за решавање на спорот меѓу Македонија и Бугарија, предлог каде бара властите во Скопје да се откажат од македонците во Бугарија, откажување од македонскиот јазик пред 45-та, да сме признале дека Делчев бил и бугарски револуционер и битката за независна македонска држава ја водел на бугарски јазик, итно менување на историските учебници по бугарски терк, а тој го потпише првиот договор за пријателство кој за прв пат го проблематизираше и македонскиот јазик.